Го повикувам Ѓорги Иванов и покрај тоа што нема уставни ингеренции да констатира дека постои програма на новата влада која што е интерес на сите граѓани на Македонија, го гарантира и штити унитарниот карактер на државата и ја носи земјата кон развој. Итно се потребни добар живот, развој и еднаквост, одлучна борба со криминалот и корупцијата и ефикасни институции. Ова опасна игра на Никола Груевски и неколкумина од раководството на ВМРО-ДПМН, на која што и дава простор да се развива Ѓорги Иванов како председател на државата, не смее понатаму да ве вознемирува со лажни информации, во лажните вести, преку медиумската пропаганда. Мнозинството граѓани ја дадоа довербата на изборите. Тоа е во интерес на сите граѓани во државата и тука сум да ве уверам дека цврсто стојам за овие наши заеднички определби.